Во недела вие одлучувате во каква општина сакате да живеете. Ова на жителите на општина Егуновце им го порача Гордана Енкуловска од коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН. Одлучувате дали ќе гласате за субвенции во земјоделството, за економски просперитет, за инвестиции во екологија и туризам, или ќе гласате за лаги и празни ветувања кои ви ги даваат на исто место од иста говорница, ама овој пат заедно Љупчо Георгиевски и Бранко Црвенковски. Носителот на советничката листа Александар Митревски рече дека не даваат само празни ветувања, току имаат дела кои може да се видат на секаде низ општината. Кога ќе погледнам пред себе, ја гледам силата, енергијата, а и победата на овие локални избори. Ги гледам моите сопартици, симпатизери и сограѓани. Гледам луѓе кои сакаат, а и заслужуваат да живеат во една убава и модерна општина Егуновце. За плановите за реализација на нови проекти зборуваше кандидатот за градоначалник на општина Егуновце Тони Коцески. Планираме да изградиме фекални канализации во Егуновце, Жилче и Шемшо, повеќе наменско спортски градиште во Рате, спортски градишта во Старо село Туденци и Прелјубиште, изградба на секундарна мрежа за водоснабдување за Шемшово и Прелјубиште и резервуар за вода со капацитет од 300 метри кубни во Силичин. Ќе продолжиме со асфалтирање и поплашување на повеќе локални патишта и улици во општината. Ќе продолжиме со редовно чистење на речните корита и каналските мрежи. Ќе изградиме нова училишна спортска сала во Егуновци. Ќе продолжиме со реконструкција на училиштата во Шемшово и Вратници, како и многу други проекти и активности наведени во програмата. Коцески рече дека има реална и конкретна програма со приоритетни проекти за континуитет во работењето на општината со развој и инвестиции.